Почитувани сограѓани, верувам во Македонија, се зборовите кои често ги говореше и ги опишуваа делата што ги правеше претседателот Борис Трајковски. Човекот кој ги обединуваше во поддршката сите политички партии, човек кој се залагаше за меѓуетнички живот. Со непоправлив оптимизам и цврста визија, искрен и непосреден, стоеше на чело на Република Македонија. Верник и миротворец кој успеа да не сплоти во заедничка судбина, Македонија. Денес се навршуваат 10 години од трагичната несреќа во која Македонија го изгуби својот претседател. Денес мораме да се потсетиме на човекот и државникот Борис Трајковски. За претседател на Република Македонија беше избран на претседателските избори во 1999 година. Борис Трајковски беше претседател на сите граѓани на државата, не правејќи никаква разлика по национален, политички, верски и било кој друг основ. Претседателот Трајковски во својата работа имаше јасно зацртани чекори со кои Македонија ја водеше во евроатлантските интеграции. Водејќи се од вербата во Бога и исклучителното човеколюбие, искрено се залагаше за мир и стабилност на нашата држава. Се залагаше за внатрешно единство и напредок во надворешната политика. Неговиот последен потпис го стави на барањето за членство на Република Македонија во Европската Унија. Лидер на земјата, лидер во регионот. Неговата мисија ќе остане длабоко врежана во поновата македонска историја. Неговите заложби, стремеж за новиот претседател на државата. Да чекориме по патот кој тој го трасираше. Верувам во Македонија. Изборот е Македонија. Нека му е вечна слава.